Портпаролот на СДСМ Костадин Костадинов во вчерашното дебатно издание Клик Плюс на ТВ21 посочи дека потребни се избори за да се стави крај на хаосот што го прават министрите од ВМРО-ДПМН. Тоа е ставот на СДСМ, дали постои како опција враќање на политичка влада, секако дека не би сакале да оставиме хаосот кој што го прават кадрите на ВМРО-ДПМН, пред се мислам на Наке Чулев и на заменикот дополнителен министер за финансии, тоа не смееме да го дозволиме. Бевме сведоци дека деновиве заменикот дополнителен министер за финансии се обидува и спречува, не само што се обидува, туку навистина спречува проект вреден 90 милиони евра наменет за граѓаните, проект на Светска банка, да него подпишува. Реагираше портпаролот на ВМРО-ДПМН Димче Арсовски. Тој истакна дека во СДСМ се залагаат декларативно за здравјето на граѓаните, но не и суштински. За нас и за сите останати, верувам дека истото и во СДСМ, здравјето на граѓаните е најважно. Зошто? Затоа што не би сакале да одиме на избори, во изборен процес, во изборна кампања, каде што наместо на денот на избори ќе броиме гласови дали за СДСМ, ВМРО или останатите политички партии, да ние броиме ново заразени и да броиме практично, не дај Боже, најлошото човечки жртви. Арсовски посочи дека лидерот на СДСМ Зоран Заев се плаши од техничкиот министер за внатрешни работи Наке Чулев. А од друга страна пак Костадинов рече дека додека здравствените власти се борат со коронавирусот, ВМРО-ДПМН само лаже, манипулира и обвинува.